Сезоната на зимница е сезона за радост на земјоделците. Денес на пазарот им одеше добро и тие беа повеќе од задоволни. Продаваме модар патлиџан, радовишки патлиџан. Тоа е екстра семе. Имаме бабоњкички таму за зимница, сега стават, се утрошија, имаме гамби. Троши се сега, за сега овие пазари. Ефтино е, може да си купи народот. Сега тражат ајварски, крставичките. Покрај производителите, задоволни и со кеси полни за подготовка на зимница, дома си заминаа и купувачите. Се купиме, патлиџани, пиперки, зелкичка, крушки, јабучки, се што требаше. Нај, купиме си прас, пипер, зелка, патлиџан, морков. Има и скапо, има и ефтино. Дали има за секој се што посака? Има, има. Цените на денешниот пазар варираа од тезга на тезга, но сепак се движеа во одредени рамки. Најмногу се трошеа продуктите за туршија, па токму поради тоа се одлучивме да ги презентираме нивните цени. Во просек тие изгледаа вака: карфиолот 120 денари за килограм, морковот 40, корнишоните 30 денари, модриот патлиџан 10 денари за парче, зелка 30 денари парче, празот се движеше од 20 до 25 денари, круши 60 денари, јаболко 30 до 40 и лимонот 110 денари за килограм.